Предлог одлуката на УНЕСКО да го стави Охрид на листата на светско културно наследство и природно наследство во опасност го вклучи алармот кај надлежните и ги разбуди институциите. Донесена е одлука за привремено запирање на сите градби за легализацијата на дивоградбите во општина Охрид. Во Република зборуваме со градоначалникот на Охрид, Костадин Георгиевски, најповиканиот овие денови да одговори на многу дилеми што се отворија во јавноста. Господине Георгиевски, очекувано е првото прашање да биде дали се задоцни со одлуката што ја донесе владата пред известно време за привремено запирање на градбите во Охрид. Владата доставува спрема предлог закон, кој што е закон за управување со културното наследство во Охридско-Струшкиот регион. Тој го доставува до собранието и собранието носи одлуки, не владата. Значи, тоа се уште не е поминато во собраниска процедура, не е изгласан тој предлог закон, меѓутоа точно е дека предлог законот предвидува во наредните 6 месеци до изготвување на планот за управување со Охридско-Струшкиот регион, со културното наследство, да не се постапува по предмети од урбанизмот. Што тоа значи? Ние како општина нема да имаме овластување да издаваме одобренија за градба, да постапуваме по урбанистички планови, изработка на урбанистички нови планови и да постапуваме по барања кои што се до нас како општина поднесени за легализација на бесправно изградени објекти. Зошто планот за управување со Охридскиот регион, значи тоа е овој нели закон, не беше донесен порано, кога се знае дека УНЕСКО уште во 2017, кога беше наоѓен во одреден надзор оде во Охрид, препорача да се донесе таков закон, што ние нели во јавноста популарно го нарекуваме и закон за мораториум на градби. Планот за управување со културното наследство ќе треба да се обратите до институциите кои што го носат, зашто до сега мислите не е донесен. И на надлежните министерства. Колку дивоградби има во Охрид? Колку од тие се легализирани? И докаде е со тој регистар на дивоградби? Значи, последнава година и пол во Охрид се точно легализирани 919 предмети кои што биле доставени до службите во Општина Охрид за легализација на бесправно изградени објекти. Дел од нив се во градското подраќе, добар дел се во селските средини. Има на Галичица? На Галичица има објекти кои што се легализирани, не го знам точно бројот, меѓутоа и за тоа има соодветна постапка. И сите тие објекти кои што се легализирани, например, селото Трпеца е на Галичица, така? Меѓутоа се пак село. И за тие објекти кои што се и во крајбрежен појас, а и во национален парк, потребни се да барателите на предметите да достават и дополнителни документи. Тоа е позитивно мислење од животна средина и позитивно мислење од национален парк Галичица. И сите тие објекти кои што ги донесле, баратели кои што ги донесле тие потребни документи, согласно законот им се легализирани. Вие, градоначалник, утврдите дека вие сте морале да ги легализирате тие дивоградби, така? Според законот? Според позитивните законски прописи за легализација на дивоизградени објекти, Охрид не е изземен од тој закон. И секое барање кое што ќе се достави до службите, јас како градоначалник, тоа што е вон план, значи во селските средини, морам да го достам до совет. И тие легализации ги гласа Советот на Обштината. И се сите поминати на Совет со 23 гласа за. Значи легализациите секогаш сите советници ги гласа во интерес на граѓаните. Дали треба да им се излезе во пресрет на тие граѓани што изградиле незаконски градби на заштитено подрече на Галичица? Мојот личен став е небитен. Сега јас овдека разговарам како градоначалник, морам да постапувам по законските прописи. А мојот личен став како граѓанин е дека законот за легализација е најголемото зло што е нанесен во сферата на урбанизмот во Република Македонија. И најдубиозниот закон било кога донесе, меѓутоа закон е. И мора постапуваме по него. Да. Како може еден да речам граѓанин кој што диво градел
и сега му дозволуваме нему да го легализира по 1 евро, а вие сте негов комшија, сте граделе и сте платили комунали и све. И тоа е дискриминација на... Меѓутоа, тоа е тоа. Има некаква постапка да одговара тие за кои што незаконски почнале да градат? Ние како податоци де факто ги имаме регистарот за диви градби. Тоа е ова. Овде каде се, например, од 25.11.2010 до 4.8.2014 од соодветниот инспектор сите диви градби и сите предмети по кои што тој постапил. Сите до еден. Меѓутоа, ние сега ги селектираме во една електронска форма сите тие објекти кои што останале со нерешен статус. Така? Да. Ево, овде ка имаме заклучок за престанок на постапка, легализација. И ове се завршени. Предмети сега во моментов чисти. Овде шо пише? Кривична пријава. Ево. Значи, добил некој кривична пријава. И слично. Така, ево. Решение за отстранување. Ова е објект кој што виси. Значи, сега ги селектираме сите тие податоци ние и тоа ќе го завршиме за тие 30 дена, што јас ги кажав, и ќе имаме слика за сите објекти кои што ни се со решение за отстранување или за... Значи, далеко од тоа дека ние... Значи, тие што не се легализирани до сега, така, ќе може да бидат урнати? Сите објекти кои што има решение за отстранување. Се објекти кои што доколку постапуваме согласно законот, треба да пристапиме кон нивно отстранување. Меѓутоа, морам јас да известам целата јавност дека кога ќе го изготвиме ние тој регистар, јас ќе го објавам јавно и луѓето, мислам дека ќе се фрапираат кога ќе видат кои све објекти се на листата за отстранување диви градби во Охрид. Кои се? Ќе видите. Колку се? Многу. Колку? Над 1000? Па се, точно бројот не знам како ќе излезе на крај. Добро. Меѓутоа, тука има и хотели, тука има и познати кафичи, тука има и семени куки, тука има и све и свашта. Со години што си работат? Да. Значи, сепак има луѓе кои што се заштитени во Охрид, за кои што законот не важи? Па не го делам мислењето дека има луѓе кои што се заштитени, меѓутоа, во едни услови кога, да речам, последниот пат со справување со дивата градба во Охрид беше, мислам, 2003 година, имаше уривање последниот пат. Од тогаш навака не памтам дека имало некоја акција за отстранување на диви градби. Целата таа, да речам, политичка констелација односи, веројатно, калкулирање си го направила своето, да сега имаме проблем со тој тип на девијантно однесување. УНЕСКО нели бара да се направи и ревизија и на оние легализирани више дивоградби? Поништив неколку решенија за легализација на диви градби на локалитет кој што беше и заштитен појас и национален парк, поради тоа што ја спроведивме ние, да речем, таа интерна ревизија и откривме неколку предмети каде што не беше запазена постапката и јас поништив неколку решенија за легализација на такви градби. Меѓутоа, ќе видиме согласно напатствијата и законските прописи кои што ќе следуваат со овај закон кој што сега се подготува, доколку се побара од нас ревизија, повторно ќе направиме таква ревизија. Овој случај што рековте дека сте го откриле, заврши со некоја кривична пријава за надлежните? Не може точно да ја утврдам вината, јер сега јас допред неколку месеци бев советник во Советот на Обштината и сите тие предмети која ќе дојде пред нас како советници, ние ги разгледувавме. И таму стои изјава од барателот под морална и кривична одговорност дека објектот го направил пред 2011 година. И сите други формално-правни аспекти на предметите се исполнети, се запазени. Меѓутоа, кога ќе отвориме ние на Google Earth, гледаме дека објектот го нема. А формално правно е предметот чист. И ние како советници немаме правен основ да не го изгласаме, да не крениме рака за легализација, кога документацијата е чиста, а Google нас не ни е меродавен показател према кој што треба да носим одлуки. Не е подкрепен со закон. И сега ние сме свесни како советници дека
нас некој не носи во заблуда. Може ли да ми кажете колку имате добиено барања за градби, легални сега зборуваме? Па добро, има барања за атрактивни хотели кои што се на во тек, да речем со инвестиции, има барања за куки. Mm-hmm. Семејни куки. Јас откако сум граначелник имам издадено во февруар месец одобрение за надградба на една куќа во Пештани. И имам исто така февруар издадено едно одобрение за градба на куќа семејна во Конјско. Тоа е све што јас сум дал, две одобренија овие неколку месеци. Инаку во август 2018 издадено претходно од покојниот граначелник уште едно одобрение и во мај 2018 издадено за надградба на подкровје во село Конјско. Значи имаме 4 одобренија. Во близина на езерото се или не? Небитно е дали се во близина или не, и да се во близина. Значи има закон 50 метра заштитен пояс од езеро, све што е над 50 метра не е спорно за градба. Има платформи на езерото. Тие ќе ги уривате платформи? Ако се со решение за отстранување, ако пристапиме ние кон отстранување, треба и нив да ги отстраниме. Тие може и да се легализирани и тие? Не може. Значи, тие се диви градби. Што ќе прави општината по однос на другите препораки од УНЕСКО, посебно за канализацијата и пречистителните станици? Сега се формира јавно предпријатие колекторски систем под капа на државата. Колекторски систем имаше јавното предпријатие колектор во склоп на проакво имаше големи долгови. Колекторскиот систем е поприлично нефункционален. Имаме страшни проблеми со тоа. Имаме секојдневни дефекти. Имаме излевање во денови како што е денешниот со обилни врнежи од дожд на одредени пумпни станици. И ги вложуваме, да речем, сите напори и сите средства кои што ни се на располагање да не се случуваат поголеми хавари под нос на езерото. Со формирањето на новото јавно предпријатие, кое што е сега во фаза на екипирање, тамо се поминуваат статутите и се формира управен одбор и слично, се планирани да се инвестираат 200 милиони за почеток денари за овакво промена на пумпи, чистење на канализационниот систем и тоа е еден дел од сите тие препораки кај што имаме значителен напредок. Ние како општина сме во фаза на проектирање на 3 пречистителни станици за село Трпејца, Косел и Долно Лакочерей. Тоа се села кои што немаат, да речем, соодветна канализација и не се опфатени со колекторот, независно што Долно Лакочерей и Косел се села кои што се поприлично далечени од самото езеро, меѓутоа индиректно се значителни загадувачи на истото, посебно општина Косел, преку Коселска река, значи целата загадена вода не стигнува во езерото и тоа мора да го решаваме. И тука е тој уште еден аспект на сета таа проблематика, затоа што е голем простор и е цел регион кој што треба да го третираме. А ќе одите на самитот на УНЕСКО во Баку? Да. Што очекувате таму да слушнете? Предлог законот треба да биде донесен и тој мораториум кој што така популарно го викаат луѓето пред да заминиме за Баку. Тоа е еден аспект. Тие работи кои што се бараа од нас, кои што брзо можевме да ги направиме, дел ги завршивме. Регистарот за диви градби ќе е готов пред да заминиме во Баку. Независно дали ќе купиме уште една година, значи дали сега ќе не стават на таа црвена листа, ќе имаме ни една година да продолжиме со отклонување на забелешките. Таму се, мислам, 22-3 гласа или 21. И нас ни требаат 11 или 12 гласа за да го задржиме сегашниот статус на Охрид. А и доколку не стават на листа на загрозени подрачја, тоа не значи дека ние го губиме статусот на УНЕСКО, меѓутоа во иднина ќе мора активно да работиме на отклонување на сите тие забелешки кои што ни се дадени.
Градоначалнику, ви благодарам за разговорот. Гледавте Республика со Охридскиот градоначалник.